Денеска е Меѓународниот ден на жената. Денеска на жените во градот Скопје ќе им подариме еден весник, но освен тоа ќе им подариме и еден цитат и една мисла, мотивирачка мисла, па да видиме што ќе им се падне и кое е нивното мислење. Да го проследиме. Среќен 8 март. Благодарам. Како се осеќате на овој ден? Слободно. Така, слободен печат, слободна жена. Среќен 8 март. Благодарам и се и вам. Ти благодарам и на тебе. Ние како Слободен печат ќе ти доделиме еден весник. Повели, ова е за тебе. Не сакам жените да имаат моќ над мажите, туку над себе. Дали се согласуваш? Да, секако. Која е твојата порака за сите жени во овој ден? Дека секој ден треба да е нивен ден. Не, тоа. Самиот весник имате една порака, па ајде да видиме што ви се падна. Успехот на секоја жена треба да биде инспирација за друга. Најсилни сме кога се навиваме еден со друг. Престанете да чекате да ја најдете светлината на крајот од тунелот и бидете светлина за себе. Тоа што ми требаше да не освести. Ви благодарам. Чекај да видиме. Треба изјава некоја? Најпревечното нешто што една жена може да го има е самодовербата. Точно. Која е најголемата лекција што една жена треба да ја научи? Дека од првиот ден таа веќе има се што и треба во себе. Светот е тој што ја убедува дека тоа не е така.